Министерството за труд и социјална политика информира дека од денеска започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за месец февруари 2022 година. Корисниците на парични права кои што поседуваат дебитна картичка ќе може да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќања во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство од денеска, 3 март, со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот COVID-19. За корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи во сите отворени филијали и експозитури на банките, согласно утврдениот распоред по азбучен ред, според првата буква од презимето. Министерството за труд и социјална политика потсетува на обврската за носење маска и одржување физичко растојание од 2 метри.